Во рамката на голото пати пелистер во првото полувреме, но сите беа лесен плен за голманот Горан Трајковски. Кочовски центрира пак на прва статива и драс према еден гол на Драгарски. Пелистер се враќа само една минута откако Силекс пропушти Зицер за 0-3. Драгарски постигнува гол за 1-2. Центар шут на Кочовски, гол на Драгарски со глава и повторно имаме неизвесен надпревар во Битолан.